Со платите не претрачи и Бугарија. Нашиот источен сосед, кој до не толку одамна за нас беше пример за земја каде се живее со плати помали дури и од нашите. Сега е со просечна плата од 616 евра, што е за речиси 30% повеќе од македонската, која во моментов изнесува 392 евра и е убедливо најниска на Балканот. Ова Бугарија ја прави земја со највисок раст на платите на Балканскиот полуостров и за кратко време платите таму пораснале за повеќе од 400%, анализираат бугарски медиуми. Ова државата која беше зад нас, сега ја става на четврто место на Балканот по висина на платите, веднаш зад Грција, Хрватска и Турција, кои имаат просечни плати од 1060, 870 и 805 евра. Истата просечна плата од 616 евра како Бугарија има и Романија. Во останатите земји од регионот, просечната плата се следни: Црнагора 766 евра, Босна 444 евра, Албанија 424 евра. Од друга страна, Македонија со години е со плата која се движи од 330 до сегашните 390 евра. Иако кај нас е пресметан просечен раст на платите од 4 до 5% годишно, ние и понатаму сме најсиромашни на Балканот. Основна причина поради која сме најсиромашна држава на Балканот е стопанската структура. Кај нас знаеме дека поголемиот дел од стопанството е базирано на текстилната индустрија, кожарската индустрија, преработувачката индустрија, односно така наречени лесни индустрии, каде што акумулативноста е многу ниска. Таму основна цел на тие индустрии е да се обезбеди работа за вработените и профит за газдите. А во тие индустрии не може да се создаде акумулација, односно вишок на вредност кој ќе служи за унапредување и на стандардот на граѓаните. Состојбата е најлоша во источниот регион, каде доминантна индустрија се кожарската и текстилната, сектори кои се трудоинтензивни и со најниски плати. Во текстилството и кожарството во регионот работат околу 15.000 работници, што представува околу една четвртина од вкупниот број вработени во стопанството. Просекот во овие индустрии е на ниво на минимална плата, која во Македонија исто така е најниска на Балканот и изнесува 196 евра.